При денешната посета на Пониква, камерата на телевизија Кочани регистрираше дефект на ски лифтот број 3, кој неколку дена наназад не е во функција. Штета, бидејќи откажувањето на поатрактивниот ски лифт дојде токму кога времето и се смилува на Пониква и ја обдари со дебела снежна покривка, која е основен предуслов за скијање на тројката. Проблемот е комплексен и сложен, поради што неговото отстранување ќе чини многу пари, што најверојатно е неисплатливо за концесионерот кој стопанисува со него. Тоа го доведува во прашање неговото оспособување за сезонова, што на крај ќе биде на штета на скијачите. Дефектот на ски лифтот број 3 на Пониква представува тежок удар врз туристичката понуда на спортско-рекреативниот центар, бидејќи доаѓа во шпицот на сезоната, кога сместувачките капацитети се полни, а многу граѓани се надеваат дека нема да мораат да патуваат во зимските центри во Бугарија заради уживање во скијањето. Освен тоа, тоа е последица на несоодветното стопанисување со опремата, која никако да ја постигне посакуваната функционалност и целосно да одговори на барањата на посетителите. Дотолку повеќе што овде стојат неискористени 5 топови за снег, што не се користи осветлувањето, долж патеката и слично.